Поимот скршено срце не измислица. Прекинот на врската и долгата психолошка болка не само што е мачна, туку буквално на моменти може да предизвика запирање на срцето. Ова го тврдат научниците. Прекинот на една врска не само што предизвикува ментално вознемирување, туку исто така се одразува и на телото. Таквата реакција на нервниот систем објаснува зошто некои луѓе по прекинот на љубовната врска не можат ниту да јадат, ниту да спијат. Сите никогаш сме имале скршено срце. Оние кои немале, може би не биле никогаш вистински заљубени. Да дознаеме колку скршени срца можат да се сретнат низ Скопје. Да. Колку пати? Еднаш. Па може би да, ама со тек на време мора да научиме да пребродиме некои работи. Не. Не. Ниедно машко ни те повредило до сега? Не, не, не. Што е тајната? Па не знам. Што е тајната? Ни те повредат. Се заљубила? Па може би не. Не знам. I can't remember. Yeah, I have actually. Не. Никогаш? Па сакам да мислам така, да. А дали може би ти се скршила ничија срца? Се надевам не. Не. Никогаш? Не. Дали може би ти се скршил ничија срца? Па не знам, треба друг да каже. До сега не. А кажи ми дали ти се скршил ничија срца? Не. Мене ми го скршија веќе срцето. Не ми е било. Никогаш? Никогаш. А дали ти се скршил ничија срца? Не. Да ви кажам наискрено да. Не можам да одговорам, се извинувам. Не, не. Да, после татко ме напушти, ти ја не знам што да правам со живот. Преболувањето и лечењето на скршеното срце сите го правиме на свој начин. Еве кои беа советите за тоа кој е најдобриот лек за скршено срце. Иди фрли со нос, иди фрли со нос. Алкохол, плачење. Па тоа второто. Колку време плачаш? Не бројав. Не се заљубувајте лесно. Не, излегување, нормално дружење, дома седење, не. Лекот за скршено срце? Па, лежи во менталниот склоповдек. Што значи тоа? Да, само анализата и само почитувањето доведува до здравје. А плачењето помага? Па, плачењето не ги решава проблемите, може би само го леснува. Не знам, секој различно го преболува тоа. Најдобро да се преболи е веќе да не се мисли на тоа и не знам. Многу е изнога други опции. Па не знам, со некој друг валјда. Не знам да се најде нешто што во животот ќе исполнува. No, I have no advice. No, I haven't. Па нема потреба да бидеме толку емотивни, треба да бидеме малку попозитивни и да гледаме од попозитивна страна во животот. The solution was to never give up and finally my wife surrendered and now she's my wife. Ние мислевме дека алкохолот е дел од овој процес, меѓутоа не било така. Луѓето кои ги сретнавме, ги прашавме за совет, одлучно рекоа не на алкохолот. Но не сите. Пием да ја заборавим, а желја се веќа ствара. За сите машки со скршено срце, како да приболат? Нека пијат. Не. Во алкохолот е лекот? Во алкохолот. Алкохол? Мислам дека не е вистинската замена. Али некад помага. Алкохол is definitely not the solution, no. Не. Алкохол помага? Како? Алкохол дали? Не, никако. Никако? Никако не, нема шанса. Не. Алкохолот не. Дали? Не застално. Дефинитивно не. Со или без скршено срце, оптимизмот не умира. Се уште веруваме дека постои искрена и вистинска љубов. А зошто ни е толку тешко да ја пронајдеме? Па, постои вистинска љубов, само никој не сака да ја најде. Зошто е тоа така?
Па сите бараат нешто што не постои. А веруваш ли уште во љубов? Да. Да. Дефинитивно постои и сметам дека секој ќе си ја најде среќа. Кажи ми, веруваш ли уште во чиста, искрена, вистинска љубов? Има, да. Кој знае да сака, најискрено знае да љуби. Да, верувам. Да. Па не, се е само навика. Дали си уште постои искрена и вистинска љубов според вас? Постои. Зошто е тешко наоѓаат луѓето? Па, тешко, не знам, може да бараат многу повеќе од тоа што пружаат. Да, верувам. Јас, откога те видов тебе и откога помина 4 пати у кафана, кај што се запознам на ја, после тоа верувам у вистинска љубов. Дали веруваш дека си уште постои чиста, вистинска, искрена љубов? Не. Зошто? Па не постои. Зошто? Нема зошто, тоа е. Никогаш не постоело. Remember, no matter what, and I'm never gonna lose you again. You couldn't. You're a part of me. I love you. Liar!